Владко Симов од Карбинци е единствениот кој се уште чува овци. Некогаш овде се чувале околу 3 до 4 илјади овци. Сега единствено е стадото на Симов кој број околу 200 овци. Вели одгледувале неговиот дедо, неговиот татко и тој ја продолжува традицијата, но после него нема кој да продолжи. Тешко е, вели Симов, а далеко од исплатливо. Цел ден работа, а пари нема. Токму затоа дециден дека за неколку години нема никој да чува стока во ова село. Тешко е, каква е ситуацијата? Ситуацијата е многу тешка. Треба субвенции, идеалот требаше да пуштат, нема уште субвенции. Годината си мине, а пари нема. А само работа на нас останува. Значи, никој не. Со стока е, се пале станеш, цел ден си со сни. Јадење да ставиш, па на ручок ставиш јадење, вечер јадење. Но стоп си со стоката. Нема, само јас сум. Само ја тука имаш околи 3000-4000 овци у селото. Ама воја некој ген остана така, пошто дедо ми е чувал, татко ми е чувал, сега сам јас. А после вас? После нас нема да има овци тук во Карвинци. Мислам. Симов има 67 години, а работи сам. Но како што вели, исплатливост за нив нема. Од ваквата дејност во корист се само трговците. Јагнињата ќе се продаваат по нова година. Се бараат, но цената не ги покрива трошоците. Лани, абе, јагнешкото се продава секој пат јагна. Ама кој печале тоа? Трговците печалат, не печале производителот. Лани ги земаа по 220 динар, 230 динар. И дека е математиката на нас, ние зашо работиме? А местото у продавницата 500-600 динара. И тоа кој корист? Значи, на нас работата ни е работа, воде си, они си стават паричките у джепа и готово. Имам околи 80 подмладок, субвенции не ти дадат за женско јагне. Е, па какво се стадото ќе озголемиш? Ај кажем. Значи, на нас само работа остане, нити да е субвенции за женско јагне за домазлък и сакаме стадото. Вас тока ќе замре. Симов со сточарство се занимава од мали нозе и тоа го исполнува. Иако е тешко, го продолжува оно што го започнале неговите предци и дециден е дека ќе работи додека е во можност.